Здраво! Толку. Само здраво, пошто крајот не може да ви се најде. Здраво. Во денешното видео ќе ви ги представам најмрачните тајни на Google. Ова се некои интересни ствари кои што ги може само Google да ги направи. Само они, никој друг, ете, Google више најјачи. Ќе ви покажам неколку финти кои што ги може Google, кои што, верувале или не, ги најдов на интернет. И сега за прв пат сакам ја да ги пробам сам, затоа што ми е скурчено од гледање видео. Како што ти во моментов сега го гледаш моево видео и мене така ми е скурчено од гледање видео, затоа сакам ја да си ги правам сам овие ствари на Google. Првата ствар која што ја најдов на Google, дека ако пишеме на Google, Google имаш, Google, Google имаш. Google Sphere, стиснеме Enter, не се случува ништо. Зашто не се случува, нели треба нешто да се случи? Океј, лош почеток на видеото. Идеме со втора фора. Втора фора. Ако пишеме на Google "do a barrel roll", Google се врти. Кул. Сакам па да се сврти. Си играм со Google. Океј, сврти се уште еднаш и можеш да си идеш. Добро, сврти се натака. Ајде, ајде, да те не. И тука имаш Google, пак се враќаме на гуглање. На тајните на Google! Ако на Google пишеме Google Gravity, пак не се случува ништо. Зошто не ми работат работиве? Што ако стиснам на, не знам, може треба да... А, супер! Ми паднаа сите ствари од Google. И можам да си играм сега со сите ствари на Google. Можам да си играм со ова. Можам да си играм со Google мрш! Не можам да го избркам, сакам да го џитнам од тука. Можам да, чекам, можам уопште да ги користам ствариве. Еве, на пример, more. Земам more и ќе го џитнам. Не ми требаш. Непотребен си, more. Непотребен си. Назад кон Google. Ако Google Bard пишеш askeu, еј, валјда не, валјда не. А, језиво, језиво е, оживи се. Не приметуваш, а? Ако видиш од тука, све е као искривено на десно. И малце ме, не знам зашто ми дае као некоја чувство у мене. Срање, многу срање. Имам да ви представам ново другарче, тоа е овој робот кој што го правев некој саат време отприлика, е као коцкици, вие што ги спојуваш. Коцкици од Слубан. Слубан. И нормално, пошто ја секогаш сум бил психопат и си давам имиња на моите играчки, така да ти ќе се викаш, како се викаш, Петар? Борис. Добро. Иначе, као мал никад не сум си играл со такви коцкици, што обожаваме ние да ги кажуваме Лего, затоа што е најпопуларна фирма, али никад не сум си играл со такви коцкици. Многу малце и многу, многу успеа да ме смири, као не ми се верува колку уствари ме смири редењето на овој робот, што и внатре има едно човече, внатре, ако не го гледаш, таму има човек. Нема везе, за друго те викнав, кажи ми, нели ти е искривена страна, нели гледаш дека е тука вака као по овакво ова, вака, а тука не знам да зборам. Нели ти е тука вака као повисоко, тука као поискривено? Не, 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 нели, нели, кажи ми. Иван Трипаш. Добро е, добро е, океј, пишете во коментари дали вие мислите дека е искривено. Не, не знам, пошто Борис не гледа тоа што ја гледам очите. Ако пишеме на Google "answer to life, the universe and everything", ни искача број 42 и ова некад не сум го сватил зашто е 42, ова го знам као многу поодамна, кога ќе се прашувале секогаш прашања по игрици, по такви логички глупости, сега ти искачало 42 и јас велам дека тоа не е така, дека тоа е грешка. Не е 42 одговорот на се, туку 420. Наредна тајна на Google, Google! Знам што криеш под тебе, уствари не знам сѐ уште, ама сега откривам. Мислев дека за момент ако постојам така ќе се осетам као детектив, ама не се осетив као детектив. Сега се осеќам како детектив! Ако си решил да се коцкаш, дали со твојот другар, дали со твојот педер, не смеам да кажувам педер. Пошто? Пошто у коментари еден ми се закани дека ќе ме тепа ако продолжам да го користам зборот педер. Не ме тепајте, молам! Али ако си решил да се коцкаш со твојот омилен педер, пак кажав педер. Не се оправувам, не се оправувам. Не се оправувам. Или па ако си решил да се коцкаш со животот, или ако си решил да се коцкаш со крупието во казино, не, тој нема да, не, нема Google да ти помогне ако се коцкаш во казино, тогаш си лузер, вечити. Или ако не можеш да донесеш животна одлука и сакаш да свртиш паричка, ама ти немаш паричка во моментот, го имаш само чичко Google тука до тебе и му кажуваш "flip a coin" на Google и ти дава паричка фрлање, леле, на МКД. И добивам петка, леле, човече, на македонски, зашто ми е Google Chrome на македонски? Добро, и че сакам па да свртам. Фрли повторно. Пак петка, нема, не, не, тоа е, тоа е, сум решил дека Борис ќе станува мојот нов другар. Чекај, може. Овие му се вртат, овие му се вртат. Ти од кај си, бе, дечко? Од Играчки Панда. А, ти си од Играчки Панда. Не заборавајте да ги заследите на Инстаграм, да си земете ваш Борис. Можете да го крстите и Другше. Нема да го крстите Другше, Борис се вика. Боже, многу јак, многу јак, види го, види го како се витка и пука. Добро, не пука, не се плашете. Премногу ефекти треба да се додаваат на видео за да испадне дека Борис пука, така. Жими се, не пука, тоа беа све видео ефекати. А ако ти е многу малце да свртиш петка или глава, само ако не ти е доволно за да донесеш одлука, можеш да roll a dice. И ќе ти врти коцка, фрли коцка, петка. Секогаш добивам петка, како тоа, добив петка и на коцки, добив петка и на петка глава, што треба да добијам? Петка на школо, петка на автобуска. Петка, што други петки има? Петка на... Не, а, брат, да нимаш петка да ми средиш? Добро, дај ќе добијам нешто друго освен петка. Петка, не ми се верува, педер! Педер, рол. Значи, ролам петка, двојка. Двојка се рола кога се немаат пари, ја. Океј, доста од глупости на Google, идеме да играме на Google. Ја, има игри на Google. Ако пишеме Atari Breakout и идеме во слики, леле, зашто ми е на македонски? Не можам, бегај, губи се, губи се. Како да го сменам Google да не ми биде на ебен македонски? Нема везе, идеш у слики и ти се отвара игрица, педер. И играш ова, као old school игрица, што е многу лесна за мои стандарди. Добро, добро. Не мора да ја завршам, така? Ама ме интересира што ќе се деси кога ќе завршам. Еве ми се убрза топчето, еве. Еве, сега можеби ќе стане поинтересна играта. И тука да видиме каков дриблинг, ова е неверојатно. И да видиме, топката се движи по левата страна и ги чисти сите тули од левата страна, па сега оди на средина, па десна страна, па мава тука све, па партали ги прави тури тулите, леле, имам и скоро наму горе, имам скор, о, ја пикнав горе. Искинав, искинав, педер. Искинав, многу сум јак во Atari Breakout. Многу сум јак, да, окей, колку entertaining. Вау, колку entertaining игра. Ти благодарам, чичко Google. Ти благодарам, ти си добар човек, не си човек, чичко Google. Победив. Победив и ми отвори кучиња, што Абе, еби си матер, бе! Ја, има игри на Google, пошто немаме ние на шо друго да играме, ќе играме на Google, ама нема врска. Многу јака ствар е затоа што се игра actually у слики. Мислам дека ниеден друг браузер ова го нема, браво, чичко Google, мајак си, педер. Иначе да не ми се смеете што ми е на македонски Google-от, затоа што јас не користам Google Chrome. Сега отворив Google Chrome затоа што можеби повеќе ствари од овие ќе ми ги овозможи ако сум на Google Chrome, иначе јас, верувале или не, ја користам Mozilla. Ја, тука сум најавен на Mozilla и се ми е во Mozilla. Мислам дека Mozilla Firefox користиме уште јас и креаторот на Mozilla Firefox, ако е уште жив. А ова како ми е црно, 100% ве интересира. Пишете во коментари дали ве интересира, ќе ви снимам видео да ви објаснам како го направив ова црно и ги направив, впрочем, сите ствари црни. Као буквално каде и да отворам, еве пример, страната каде што даунлоадирам музика, страната каде што проверувам дали сум писмен или не сум писмен. И верувале или не, и Фејсбукот ми е црн, така да ако ве интересира како да го направите тоа, пишете ми доле во коментари. Ако има барем 20 коментари што сакаат да дознаат како да им биде црно, ќе ви го снимам ебеното видео, ти ја. Anyway, да се вратиме на Google. Океј, не е едина играта, можете да играте и многу болја игра од таа, што 100% сите ја знаете. Pac-Man! Pac-Man! Пушти, леле. Зашто на македонски? Мразам Google на македонски. Пушти. Леле, има и музиче, Pac-Man. Леле, зашо е волку мало, педер? Јеби га, мало е. Леле, мам, Pac-Man. Мам, Pac-Man, педер, дојди да те јадам. Дојдете сите да ве јадам. Леле, што ќе ви правам, а? Чекај, зошто тебе не те јадам? Зошто тебе не те јадам? Дојди да те... А, ми кидна? Дојди, дојдете сите. Дојдете сите, пички, пички, пички. Дој, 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 не, не, не. Ќе цркнам, ќе цркнам, ќе цркнам, ќе цркнам. Не, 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 не. Дојдете назад. Дојдете назад. Дојдете назад. Ја мислам дека искинав, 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 не мора да доигрувам, океј, океј, битно, искинав. Ако пишеме на Google Zerg Rush, и шо? А, и ќе ми паѓаат кругчиња, аха, аха, ми паѓаат зерги. Не сте играле StarCraft. Е, добро, и сега шо? Толку победив ка. А, од страна ми доаѓаат. Не, не, не. Бегај, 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 бегај. Бегајте, бегајте, копуци, бегајте, копуци. Не ве дозволувам да го уништувате мојот search на Google. Тоа е мој search на Google. А, види, онаму ми брои АПМ. Види ми брои actions per minute колку имам. Добро, чекај, шо е работата? Одоле ми доаѓа, леле маме ми еба. Леле маме ми еба. Бегајте. Не, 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 бегај, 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 бегај. Бегај, бегај, бегај. Не, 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 не. Пер, све ми уништија, све ми уништија. Види, ова уствари ми било хелт барот. Ова што ми е тука ми е хелт барот, колку има да... Не, бегајте, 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 глупави зерги, глупави кругови копуци. И шо сеа? Ме нападнаа, све ми искршија, ми уништија, партал ме направија, ми еба матер све. И шо? Ќе ми напишат нешто? Ќе ми напишат дека имам уште 7 дена за живот. А, GG! Да бе, GG. GG ќе беше ако тепав јас, сега е BG. Интересно, интересно. Релативно и зашто Google ми е наопачки, педер, види го. Јеби га, наопачки, наопачки, валјда ќе ми отвори Google. А, не, а, wait, what? Wait, what? А, името е наопачки, elgog.im. На многу сумњиви страни влагам, педер. А па Google MK ми било, бе, педер. Јас сакам Google. А? Е, да, окей. За оваа тајна на Google сум 100% сигурен дека сите ја знаете, дека кога ќе ви се појави овој тужниов диносаурус, стварно е тужен, брат, види го колку е гревата. Дека ќе стисне Space, дека actually ќе ви почне игрица каде што ќе играте нешто слично на Flappy Bird, ама направено за многу уште поретардирани створења и прелипувате кактуси, после ќе ви дојдат птеродактили. Ако се интересирате што понатаму има во играва, можете слободно да отворите, има еден тип што лајв стрима као, не знам, можеби 2 години константно како ја игра играва и е ретардиран, али у секој случај добро, ќе умрам сега затоа што еби се, уште не си купив нова тастатура. Нема да бидам вистинскиот јас, мислам, ако си купам сега тастатура. Али пошо 100% сега кога ме видовте како си играм со... Ама низ поклоцав све у пичку матер. Кога ме видовте сега како си играм со диносаурусчево, ви се створи желба да си играте и вие со диносаурусчето, но за да го направите тоа треба да немате, нели, интернет поврзано, ама немојте да го гасите интернетот сѐ уште. Изгасете го интернетот, играјте се со диносаурусчето колку што сакате, откако ќе ми оставите лајк на видеото и ќе ми се сабскрајбнете на каналот и не заборавајте обавезно да ме следите на Инстаграм и на Твитер. Да, и на Твитер. Не, озбилно, као на Твитер, као твитам редовно, твитам секој ден, ама на Инстаграм особено, мислам, особено, особено на... Шернете го видео за сите да ги дознаат тајните на Google. Ако ви се допадна видеово, нели, ќе оставите лајк и ако видеово собере, не знам, барем 1000 лајкови, ја ќе снимам и втор дел од ова видео и ќе ми биде многу интересно, сигурно. Yeah. Исто не заборавајте да ги следите Играчки Панда на Инстаграм и да си го земете, како беше? Борис. Борис, како више ми се викаат играчките, колку играчки ја. Види го, колку е добар, знае и шпага да прави, да ти ја. Се гледаме за брзо. Чао.